Еј, шо праите? Опа! Шо праите? Добро е, Хајди. Кажи си, доста лаеш. Добро, Хајди, добро. Сега ќе ти дам пишкот. Облаката, дојди кај мене ти. Облаката, мама, пати. Хајди, сакаш да се караме? Облаката патики, кај ќе одиш ти? Чао. Ќе одиш да пазариш? Чекај да те видам. Леле, каква женска. Ау, каква женска. Марија, ќе греш превоз, опет возна ауто по училе. Ајде, оди брзо да возиш кола со тати. Брзо да возиш кола со тати, мамо. Ајде. Че не можеш ту. Она скоро се опушти да оди, тоа е хит, значи не застанува буквално дома. Чао, Марија. Јас грем. Плачење. Ајде со тато да одиш, мама. Мора да ја земеш. Hello, другари, добро дојдовте назад на мојот YouTube канал или на нашиот YouTube канал, затоа што поише е фамилиарен. И добро дојдовте во уште еден нов влог. Таде и Марија само што излегоа надвор. Јас да се доспремам, мислам да се доспремам, да се облечам и тука е многу ладно иначе. Да се облечам, да земам ствари и одиме да пазариме, како и по обичај. Денеска иначе понеделник. Од сабајле ништо не ви снимив, зашто искрено ви кажам, две недели апсолутно немам енергија за ништо и не знам што се случува со мене, ама се надевам дека ќе се вратам во нормала. Идеме да испазариме се и се гледаме кога се вратам. Јес, Хајди. Верувале или не, толку е ладно, толку дува. Значи, ај денеска е уствари малце потопло. Вчера беше некои си 9 степени, денеска е 16 степени, па некако можеш да преживееш. А господава пуштиле музика у кола, да комедија со не може. И игра Марија со раце горе. Кога да дојдеме да пазариме на Марија, тогаш се јаде и оди одма кај што има кросани, вика: „Ама, ама, ама, ама.“ Кажи ти, што ќе кажеш ти? Ама. Што си добила? Ќе покажеш? Запишавме у Lidl, сега ќе идам јас до Едека. Ние сме поделени, Таде е Lidl и јас сум Едека. И обожавам да пазарам во Едека, јас не знам зашо, ама некако најубаво ми е тама се што има, иако е искрено да кажам, една од најскапите продавници за јадење, што не е баш за пофалба, али јеби га, некогаш парите не се гледаат за да јадеш квалитетно и добро. Само што се вративме од пазарување и сега да ги распоредам, да наместам и да направиме ручек, тоест веќе Таде почна да прави, он ќе јаде паста. Затвори го, мама, браво! Браво, Кики! Не да отвараш. Не. Не. Бам! Бам, бам! Они ќе јадат паста, а јас ќе си направам шпаруги со можда кебапи со нешто така. Јас си правам уште јадење, Таде си направи, а гладното мое девојче веќе јаде и малку и дава на Хајди, малце лаже дека јаде она. Шо правиш? Ручкаш? Да видам. Ао, колку си убава, не се мачка, бе, мама, само. На. Тати ручка и еве го мојот ручек. За чудо Марија изједе се и уште јаде, да не ја урочам. Кебапи со овој прилог. Ќе се мијаме? Што малку? Што, мама, те болат очињата? Што сакаш да миеш заби? Заби си да миеш? Сега, мама. Паметно, моје девојче, убаво на мајка. А? Што? Ми покажа четката? Ајде сега ти ми. Не сакаш да се миеш? Што? Ајде јас. Добро, видоа дека има четка. Еве го. Не, толку беше добро. Добро утро, другари. Играме. Кокаце смеа. Ние се станавме 8, тоест Марија стана во 8, додека да се средиме се 8:30 ме фати. Се размислувам што да направам за доручек за да јадеме. Иначе сме во фаза на глумење по цели ден. Што ќе стане од спиење и одма ми бара: „Мама.“ И вака се удира. Еве. Дам сам сам, арам сам сам, гули, гули, гули. Ете ги, мама, децата, ќе играш? Многу ја сака Рам сам сам. И одма ми бара музика на телевизија да има. Она не сака, не викај мама. Она не ќе ја гледа цртани, она сака музика многу. Ајде играј како децата. Ајде, Рам сам сам, сега ќе почне. Што правите вие две? Што правите? Ќе те бутне, мама. Ќе те бутне. Хајди е посилна од тебе, маки. Што? Се пак кипате. Полека. Полека, Марија. Марија, ќе те... Полека. Пази, ќе паднеш. Оние иначе по цели денови сега, они се неразделни, заедно играат, заедно јадат, се борат, се прават, не може. Те бутна пак? Ама ти не се откажуваш да го земеш, а? Полека, мама, возбудена е, сега ќе си игра. Полека, сине. Пази. Опа. Што ти прави, мама? Ама не ја пушта, види ја мала, бај. Пази да не паднеш, опа. Пак. Може заспа Марија, да ви кажам искрено, и мене како ми се спие, ама морам да направам јадење. Бараше амам, све можно извадивме од фрижидер и ништо не сака да јаде. Инаку ни излагаат зави и е тежок хаос моментално, искрено. Што многу ми е жал што немам како да ѝ помогнам, освен да ѝ ставам гел. Денеска пак ќе јадеме паста. Стандард, земав мелено месо и планирам тоа да направам. Болонеза да направам, зашто и Марија многу сака, и бога ми ние сакаме. Тоа ќе ни биде ручекот, а таа да ме замоли дали може да направам, пошто гости ќе имаме, тоа ви кажав, дали може да направам вакво, како се викаат, спијам јас, не знам, јас сум преуморна, мислам дека ќе легнам прво, ќе отспијам, па ќе правам ручек. Како се викаат? Боже, утепам. Не палачинки, вафли, дека ми текна. И вика, ај направи вафли за гостите кои ќе дојдат, да им дадеме тоа да јадат. Така што може и такво нешто да се направи, да се искомбинира. Пошто е пак многу ми искоча, инаку од Екшн го земав такво мини вафли, за мини вафли, ќе ви го покажам после кога ќе правам. А јас стварно ќе легнам прво да отспијам, многу сум уморна. Времето е толку депресивно тука. Значи, константно е тмурно, од утре пише дека ќе биде убаво, као. Јас се надевам, вака држам. Се надевам дека ќе биде боле од утре. Ај, ќе идам, ќе дремнам, па ќе правиме ручек. Направив сос и секогаш правам сос Брзо за два дена, ставив и таљатели, уствари, ќе јадеме јас и тати, Марија обично паста вртена. Уште тоа да го сварам и многу сум уморна, не знам што ми се случува, значи последниве три-четири недели ко да не сум ја, ко да некоја друга Зорица, ко да не знам, ништо не ми иде. Некако, што и да правам ми е све slow motion, скроз сум исклучена, мозокот ко да не ми функционира, ко да не размислувам. Не, тоа е, не знам што да кажам, значи, многу чудно се сеќам. Никогаш вака не ми било. Таде стално се смее, трудна си, трудна си, трудна си, трудна си. Ама, мислам дека не сум. Немам такво чувство дека сум. Така многу интересна, таде не го вика тата или тати или тато, него го вика папа. И кога ќе стане викенд, на пример, ќе дојде кај нас, ќе ја легнам у средина и оди да го буди, му вика: „Папа, папа.“ На секоја, некоја мува ми зуе у позадина. На секоја такво е: „Папа.“ Ќе дојде таде од работа, трча и вика: „Папа.“ Пресладко ми е, бе, ја не можам. Многу ми е кјут. Оди да видиш кој иде? Кој иде, мама? Кој иде? Кој? Папа? Кој иде, мама? Папа? Чао. Кој е тоа, мама? Кој е тоа, мама? Стој тука и вика папа. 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 Оди брзо да го гушнеш, папа. Ајде да го гушнеш, папа, неќеш? Леко го приде Хајди, леко го приде Хајди, леј, леј го. Ај се седнала ти тука. Не, тоа, џиш. Џиш. Но, но, но. Не. Не, не, не. Не, мама, тоа. Не. Ајде, ќе правиме амам. Амам. Ајде, дојди да ручкаме, брз. Добро утро, другари, од оваа неиспавана мама. Цел влог мислам дека тоа го зборам. Видете го овој хаос што морам да го средам. Шишиња, садеви. А видете го овој џамбаз овде што прави глупости. Стана сама? Браво. Шо, сега сакаш пак да влезеш внатре? Кажи, да ти давам рака? Во оваа фаза сме, сакаме да влагаме во кутија. Не можеш така, чекај. Дој во раце. Е. Седни. Чучи, ајде. Браво! Да те видам. Ај, иначе јадевме, па неќе да се мие. Сега со сила ќе мора да се миеме. Тоа е, сака прљаво да шета. Значи, сите бодиња, се што имам купено, све е прљаво, луѓе. Као, не знам, у рат да било детево. Што? А, гуши ја мама. Гуши ја мама. Ќе ме гушнеш? Тама да одиме да гледаш, добро? Ај, гушни ме. Не сакам ја, чуча. Пана. Мама, мама. Мама. Стигна новите крокси, ја си ги нарачав. Ајде ќе јаде сладолед, леле. За сладолед иначе душа даваме. Ајде, стани да ти ги видат новите крокси, дај. Дај. Дај раче. Де стани, таде? Ајде. Ајде. Ве молам, видете оваа слаткоча. Боже, не можам, значи ова е преслатко. 19-ка, 20-ка ги земавме, малце и се големки, ама таман за летоска, за да може да ги носи. Марија, џика, џика, џикака, џика, џика, џикака. Нам, нам? Нам, нам? Полека, мама, не ставај толку големо парче. Бевме нешто да каснеме на брзина, па после ручек ќе јадеме. И пазариш на мама? Што ќе ми земеш друго? А? Што, мама, што најде? И тоа треба да го купам? Па најскапите бе, мама, ги земаш. Не, не, не. Кај чекаш ти? Што треба да се земе? Инаку не знам што ми се дешава, али видете ми го окото. Ми е крваво едното и другото. Купивме капки, ставивме во очи и ќе легнам малце да одморам, они излегоа да ја прошетаат Хајди. Не знам што се дешава, али очите премногу ме печат и премногу ме болат. Распад систем. Во овој влог мислам дека само ви кукам дека нешто ми се дешава. Како сум нерасположена и све останато. Мора да има и такви денови, такви. Добро утро, другари. Еве, Хајдичка се мази. Мари више шпарта. Јас станав у 4 и таман заспа, Таде ја разбуди со алармот за работа. Станавме, си играше малце, легнавме, таман заспа, Хајди влезе. Ја разбуди. И така цело време. Што носиш ти, бе, да видам ја? Играчки? Играчки носиш? Кај ќе оди се? Само што отвори очи, одма оди. Многу интересно, многу е слатка. Само што го испав Марија, јас се истуширав, се средив, да си направам нешто да доручкувам и да направам ручек додека она спие, за да ми биде све спремно. Денеска ќе правам компири и месо. Само не знам кај е месото. Кај сум го ставила? Појма немам. Ова, сега ќе го најдам. И сос од печурки сакам да направам. За мене и за Таде. Она нема да јаде тоа. Кај сум го ставила месото јас? Ајде. Сега стикот ќе го исечкам и ќе го зачинам убаво, за да ми отстои така у фрижидер. Исто така сакав да направам и имам тиквица, зеленчук, нешто во рерна, како прилог, затоа што и Марија може да јаде тиквички, нешто такво, мада што она искрено не е многу голем фан на тиквици. Не знам зашто. Јас, на пример, обожавам. Ама она е малце поспецифична за јадење, како татко е. Незе само пасти и такви работи се свиѓаат. И цело време викам ќе направам чорба, ќе направам ова, ќе направам она, никако ја направам, ама морам да направам. Ќе оставам еден стек. Секогаш го мирисам иначе стекот. Ќе оставам еден стек за да направам некоја супа за незе, зашо навистина се зеза и неќе ништо здраво да јаде, мислам здраво. Јаде она здраво за јадење, ме следи на камерата, ама гледав дека го измијам месото. Ова месото. Ставив слатка пиперка, вегета, сол и маслинов зејтин. Сега ќе оставам во фрижидер и после ќе ја пржам. Почнав да правам ручек. Имам овдека еден помошник. Кажи ти дека си имам помошник. Ево го мојот помошник. Не е тоа за тебе, бачи мама. Не, ова не можеш ти да го ручкаш, мама. Ќе ги правам овие печурки, многу се добри. Прошлиот пат ги земав, ми се расипа. Ама не сум ги ставила јас во фрижидер и тоа беше најголемиот, уствари, проблем. И сега си беа во фрижидер и супер си се. Ама. Што е тоа? Ама? Домати ќе будеме и ќе ручкаш. Ајде, Золя. Сибај. Еве го ручекот спремен. Да чекам да јадеме, да видиме дали ќе ми се свиѓа вакво пире, ваква врста на пире. Ај! Ќе одиш, чао! Добро дека одиш со тато. Ќе дојде мама, ајде. Чао. Кога се разделуваме со Марија, да не речам скоро па ич, и еве, видовте што се дешава, кога ќе ме види од прозор или негде кај ќе треба да оди со татко, значи уште вришти надвор. Не знам како ќе се снајде Таде. Се надевам дека ќе му е океј. Многу е поврзана со мене и мислам, тешко е, стварно е тешко да сака да отиде со никој. Еве со татко и ни ќе отиде, ни со никој друг. Не знам како ќе не биде у градинка, како ќе треба да оди, се наврзана е на мене едноставно. Еве, уште плаче. Не слушам, не знам дали ќе можат да завршат обврски шумат. Вака и мене ми е многу тешко. Ми се плаче. Нормално, валда, кај сите мајки е исто. Али тоа е, душички. Мајка си е мајка. Како тоа да се радиш? Па добро, ми нисмо професионалци. Ја, да. Како си ми рекла на телефон? Не, не знам више. Имало е пред тебе жртва. А, биле други пријатели. Иначе, ние почнавме да се фарбаме, тоест да ме фарба Андреа. И ќе видиме како ќе изгледа све тоа на крај. Се надеваме на најдобро. Јас и претходно ја имам користено оваа фарба и стварно косата ми беше топ после тоа и сите ми пишува дека таа боја на коса најубаво ми стои. Е приближно на мојата природна боја. И доброто е што прошлиот пат, на пример, како ја миев, така светлите прамени одоздоле изгледа како да сум се шатирала, како уствари од сонце да ми има фатено и многу убаво изгледаш. Да се средуваме, да не зборам многу, да си правиме ние муабет, па ќе видите на крај како све тоа ќе изгледа. Исфарбана сум цела, веќе пола сат помина, така што одам да се бањам и ќе ви се јавам кога ќе се исушам да ме видите на што личам, дали е све океј, али мислам дека ќе биде супер. Та-на-на-на, нова Зои, стара Зои, уствари. Не ми фати сегде бојата, гледате, тука, на пример, не ми фати, овдека не ми фати, на некои места не ми фати, така што ќе морам уште еднаш да се исфарбам. Али, мислам дека ова сум јас, многу поубаво некако изгледа. Очите поише ми доаѓаат до израз. Пишете ми во коментар. Видам само како е легната, сама си легнала. Срце мое. Срце мое. Па супави смако, лежиш, одмараш? Браво, љубави. Бебето. Кај е бебето, бебе? Плива бебето? Бебе. Кажи бебе, да го успијам? Нани, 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 бебе мое нани. Ш, ш, ш. Ај ти? Ш, ш, ш. Добро. Дај му кис, мама. Кис. Кис вака. Муа. Ај ти? Муа. Што, мако? Ајде читаме книга, бебе. Ајде да видиме што има тука. Имаме едно мече, една топка, едно маче. А како прави мачето? Мяу. А кучето како прави? Чекај, чекај, не сме стигнале до таму. Кучето како прави? Авав. Како прави кучето, мама? Вав, вав. Како прави кучето, ќе кажеш? Не? Шо? Види тука шо е тоа? Што ти значи тоа? Што бараме? Да читам уште? Имаме бродче, имаме воз. И возот како прави? Чу-чу! Банана, milk, имаме чаша за вода со патка. Еве и идеме! Мам! Мам! Ја ќе се бркам. Чекај, не можам. Кај си? Ајде да го ставиме тука телефонот, чекај. Тоест камера. Да видиме. Да не снима. Да не сними шо правиме. Ајде пак. Ајде. Идеме. Ќе си вадам. Ќе си вадам. Ајде, оди кај тато. Види. Види. Тато плаче. Ајде, оди кај тато. Ајде, оди. О, татина керка. Ајде кај мама. Ајде кај мама. Марија. Добро, хајде, ти си на. Ајде кај мама. Дојдеш кај мама? Дојдеш кај мама? Кај мама. Дојдеш кај мама? Дојдеш кај мама? А, ти даваш. Ајде, хајде, туди ти приди. Приди. Jumping, jumping, па, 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 па. Авав, ајде, ајде, авав. Шибај. Кај мама бани? Ај, и хајде се игра, мама. Е, има влакна на устата, тргни го од зајчето. Чакај. Оди, ајде, гушни го. Има таде влакно. Е, гле, гле, мама. Мама бани? Што правите, бе, Марија? Кај одиш, Мати? Што правиш, ме? Ние се избанкавме. И сега ручкаме салатичка со мама. Малце како прасиње се правиме. Нема врска. Денеска јадеше лепче, тоест кросан. Јогурт јадеше, млеко си пиеше нормално, еве со салата и многу сака да јаде боровница. Ајде, мама. Уа, бе. Оди доле. Обожава боровници да јаде, тоа не можам да ви опишам. Толку многу сака боровница да јаде. И останаа сега уште неколку, али десетина ги изједе. И тоа е супер, сега малце ќе си поиграме. Опа, полека. И ќе легнеме да спие, само збори, бла, бла, бла. Morning! Уху! Секој свој филм. И хаосот околу нас. Се спремаме, тоест, сега ќе почнеме да се спремаме. Ќе одиме на пикник кај едни пријатели овде. Они имаат како градина, гартен. И ќе одиме кај нив. Ова џивџива ќе оди. Малце да бидеме на воздух. Изгледа дека денеска и не е толку топло, мада што така дувка, а има сонце, ќе видиме надвор кога ќе излеземе. Сега, за сега уште не знаеме. Шо ми е со камерава? Кај сум ја штракнала? Небитно. Да. Ќе идеме, ќе видиме шо и како ќе биде, ќе снимам дел од таму. Да. Од твој гартен. Шта си направи? Јој! Ево га мајстор. Гори, гори. Така пошкапим. Што има готово? Имам со свињетина, ова е телетина. Свињетина. Ова ти е шпек. Данкшон. Па на успев, инаку денеска ни стигна оваа нова количка од Мам Коузи, ќе ви го оставам линкот, а и код за попуст за нејзе. Јас искрено да ви кажам, до сега полесна количка не сум возела и попрактична. Единствено што не ми се свиѓа што долниот дел е многу мал, а друго све. Ќе ви снимам посебно видео за нејзе, за да може да ја видите убаво. Канал и мислам дека ќе заспијам сега додека Марија спие, малце одморам. Не ви снимам многу затоа што бевме и до Чешка, а бога ми Марија се уби од плачење, не знам што се случува, ама а се раздели од мене, после кога ќе ме види е хаос и се плаши најверојатно да не оставам пак. Иако беше за татко и. Ама, валда е нормална фаза. Таков мир, таков рај има тука, значи, не можам да ви опишам. Ја ви влаќам. и јаготки. Јадеме и лубеница. Еден бод разлика само. Еден гол. Сладолед и дадов, ама не ќе да јаде. Нешто денеска, дали зопчињата ја мачат, не знам. Ето, вода. Ајде. Ето! Јел? Боже, колку е она, само прилева да ја видите. Мајко мила. Али среќно дете. Ето како добар стрит чува. Забавља деце. Ма да. Изнајмујемо га. За колико? Стрице, за колико да изнамиме тебе, да чуваш деца? Ја тоа радим бесплатно. А, бесплатно, добро. Нормално. Еј, jumping, jumping. Ајде, jumpy, jumpy, јеј, јеј, јеј. Опа, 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 опа. Еден, два, три. Еден, два. Сама! Сама! Три! Уи! Браво! Браво, мама! Ајде, сама качи се. Сама, таде. Ајде. Тука кај неа, не, ајде. Марија, не тука, ле, тука из друга страна се игра. Погледај. Погледај, из тука. Из тука. Ајде, мама. Хоп. Хоп, тако. Јуху! Ајде, сама, сама, сама. Сама. Кога си спремна, сама. Една. Два. Ајде. Три. Кога си спремна, мама. Браво! Стани. Ајде. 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 Уа, кај се качи? Браво. Ај сега седни. Чучи. Хоп. Седи тука и вака. Кога ќе бидеш спремна, спушти се сама. Не, не, мама. Еден, два, три. Не, мама. Сама. Сама. Еден, два, три. Мамо, мамо. Кој ќе ме брка? Илови, мамо. Илови, мамо. На, на, на! Нашу другарицу Андреју. Залива си. Иначе има направено во градината скоро све од зеленчук. Си има насадено и е толку слатко. Тоа е њено друго бебе. Бебче. Бебче. Преубаво има, преслатко. Домашни јагоди и диви јагоди. Преубаво. И ќе спие убаво домче. Уште малце ќе си одиме. И овдека ќе го завршиме овој влог. Не заборавајте да не заследите, тоест да ни ставите subscribe, да ни ставите лајк и коментар за повеќе вакви видеа. Чао! Кажи чао! Чао! Муа!